лоши работни услови, недостаток на време за приватниот живот, постојан стрес при извршување на работните задачи и отсутство на награда или признание за вложениот труд се ризик фактори кои водат до нарушување на менталното здравје, така наречен синдром на прегорување. Вработените не треба да дозволат работниот ден да им ги потроши телесните и менталните сили. Велиме да се зборува за менталното здравје на отворено и затоа секогаш го правиме на отворено, на плоштад или во некое друго место, односно да не се зборува за затворени врати. Што е целта? Целта е дека за менталното здравје не е луксус, тука е потреба и до право на секоја индивидуа, колку да биде телесно, толку и ментално здрав. А ментално здравје значи само не отсутство на никаква болест, туку да се чувствуваш радосен, среќен. За спречување на синдромот на прегорување, потребно е вработените да работат во безбедна средина со тимска работа, да ги користат паузите и годишните одмори, да го користат правото да кажат некога е потребно, да ги споделат проблемите со некого и да бараат награда за вложените напори. Со таа цел се собираме овде токму заради тоа да ја подигнеме јавната свесност колку е многу важно да на работата ни бидат условите во кои што работиме добри, меѓучовечките односи да се поддржувачки, односно да се работи тимски, тоа подразбира еден колега на друг да му помага и на помладите, на постарите небитно, значи оние да работат различни експерти од различни дејности со цел, доколку станува збор за било каков работен процес, да имаме подобра ефикасност и на индивидуата и на целата институција, се разбира потоа и на општеството. Директорката на клиниката за психијатрија вели дека последниве неколку години има пораст на пациенти, но тоа не значи дека луѓето сега се повеќе болни од порано. Туку се подобро информирани околу грижата за менталното здравје и тоа повеќе не е табу тема.